пред 5 години на нас ќе говориме пак за исти закон, закон за извешајците. Да подеме од законитоста по која е поднесен овој закон од Пателичката група на Социјалдемократскиот сојуз заедно со опозицијските останати политички партии. Дали овој закон е во согласност со законитоста во Република Македонија? Да. И тој е одговор ќе го најдеме во најголемиот документ во Република Македонија, тоа е Уставот на Република Македонија, каде што децито стои во членовите 34 и 35, дека државата е должна да обезбеди социјална сигурност на секој еден граѓанин во Република Македонија или да обезбеди материјална обезбеденост на луѓето кои останале без работа, а овој случај 9% е со луѓето кои останале без работа поради транзицијата или приватизацијата, ликвидацијата и изтечиот на фирмите во кои работеле, а кои биле во обществена и државна собственост. Со овој предлог закон е веќе рековме 5 години наназад го поднесуваме и бараме овде од колегите заедно да го решиме проблемот на стечајците кои се пролекува веќе повеќе од 18 или 20 години наназад. Што всушност се бара со овој закон? Се бара од буџет веќе во 2014 година тешок скоро 3 милиарди евра да се одобрат помалку од 7 милиони евра годишно или конкретно да се доделат по 100 евра на место на секое едно лице охарактеризирано по овој закон по условите и критериумите како стечајец. 100 евра и ништо повеќе за некаде од околу 6000 граѓани на Република Македонија. Што значи за нив тие 100 евра? Половината од тие пари ќе ги дадат само за леп и вода. А другата половина ќе ги поделат за лекови, за малку енергија, за хигиена. Дали ќе им остане за обувки и облека, тоа е големо прашање. Те тоа и токму толку бараме од вас, партнериците овде заедно, да го изгласаме овој закон и овие луѓе да ги казниме со 100 евра. Или пак, ако не го изгласаме денес овој закон, уште повеќе да ги казнеме и нивната болгота и нивното страдање да продолжат уште понатаму по жесто. Кои се тие луѓе кои денес сакаме да ги казниме? За кои се бориме, за кои го бориме да го изгласаме овој закон за стечајците? Дали се тие луѓе виновни за нивната состојба во која се наоѓаат тие денес? Не само денес, веќе неколку години на нас. Не се виновни. Дали се тие луѓе оние кои оваа држава ја градеа од темел? Со години на нас, со нивниот миролюбив и честен работнички труд. Дали тие луѓе не ги изградија фабричките хали во кои денес работат работници? Без разлика, по чија собственост. Без разлика од која политичка партија се приватизирани, продадени, ликвидирани или потесени од стечка. Дали тие луѓе со текот на годините по кои работеле со нивниот стаж не допринеле во ова наша држава да се изградат патишта со местни самоуправници, не враќале кредити на државата? Дали не допринеле да се изградат школи и основни и средни факултети и студентски домови? Дали не допринеле да се изградат болници? Дали не допринеле да се изградат граници и сија се сите останати установи? Дали ние денес не сме им благодарни тие луѓе и не им признаваме дека тие не се заслужни затоа што ние еве денес како пратеници, политичари или не знам од која било професионална струка ја имаме во нас или со нас, сме им благодарни и тие се заслужни за тоа? Да, тоа се токму тие луѓе. Тие кои ја градеа државата, Република Македонија, ни за години на нас, а кои денес се оставени на маргините на немилост. Сега се прашуваме дали е возможно да направиме нешто за овие луѓе, за да ги добијат тие 100 евра. Дали има потенцијал оваа држава, не само воля, за да тоа го спроведе. Јас тврдам и уверувам дека има. Дека тие 7 милиони евра годишно се една четвртина од пропагандата која оваа
сите гламорозни и промашени инвестиции во проектот Скопје 2014. Од врвни споменици, тркала, чичари и не знам што ли уште не. И верувате дека тие 7 милиони евра од вкупниот буџет за 2014 скоро 3 милиарди евра се нешто помалку од 0,4%. Тоа е нешто најмногу вредно што може да е ваков социјален проект и пакет владата да го направи за толку многу луѓе во Република Македонија. И сега на крај, пошто доаѓа од Кочево, овде се обидуваме кои партии биле криви за приватизацијата, за ликвидацијата, за стечајот на фирмите во државна собственост. Мене не ме оставија на мира телефонот од луѓето кои се подебно ги среќувам во Кочево. Пазите, овие луѓе и потврдуваат, и не само они, туку постојат документи кои се секој што остават, дека месец 5.2002 година, со подписот на министерот за финансии господин Никола Гринци, во Кочини, со еден удар, се збришија 900 луѓе од Атом Кочево. Ама нешто помалку или нешто покрасно, одидоа и вработените од Хартија Кочево, од Кочевско поле, од Зрновка, од Гарета, од Треска 30 Арбис, од сите фирми во Кочево. Тоа е она неуспешниот песен 2 на тогашниот министер за финансија, сегашен премиер во главата на Република Македонија. И замислите колку тој ќе си ја зголеми совеста, ако на овие луѓе се го прифати овој предлог закон да им даде обештетување месечно околу 100 евра. Колку ќе си го избере образот и лицето? Да ги тоа не знаеме, зошто не се да го прифати тоа. Ама знаеме дека денес е овде во парламентот, ние подигруваме не парламент, туку судница. Овде има обвинети и обвинители. Има адвокати и боротници. Има порота и публика. Ама овде во парламентот денес не деламе сведоци. Сведоци има и мора да има, за да ја одиграеме улогата до крај денес во овој закон. Тие сведоци денес не гледат и не следат пред телевизиските екрани, а верувам дека утре ќе бидат и овде со нас во парламентот или пред парламентот. Тоа се токму тие стечајните работници. И ние мораме нив како следници да ги сослушаме, да ја осознаеме нивната приказна за нивниот живот, зошто тие денес страдат. И постот на нивната и нивните искази и нивната вистина, оваа судница денес пак да ја вратиме во парламент. Во парламент и во моментот на гласањето да го стиснеме зеленото копче и да ја пресудиме. Да ја пресудиме дали ќе бидат обештетени со тие мизерни 6300 денари месечно или понатаму тие ќе останат на маргините на социјалната немот и незгриженост од страна на оваа власт. Ако го дозволиме тоа, почитувани колеги пратеници, ние стварно ќе имаме продолжени маќи со овие други. Еве јас лично ќе не запрашам, јас сум имал многу средни со тие луѓе. Верувам дека и сите вие сте имали такви средни. И сега од разговорите со нив секој ден, ни вела, луѓе, доаѓа пратениците од ВМРО ДПМНЕ и ни вела дека кај нив постои жела и тие сакаа да се реши нашиот проблем со овој закон за обештетување од 100 евра. Доаѓа и на состанци ни го ветуваат тоа. Меѓутоа е, нема да помине ни 24 часа од сега па натаму, ние ќе видиме искреност на вас, колеги пратеници од позицијата, од ВМРО ДПМНЕ. Дали сте искрени и честни пред луѓето кои водите на терен и им ветувате дека сакате да се реши нивниот проблем или ги лажете во очи? Ова лага ќе дојде на крај за не помалку 24 часа или во текот на следниот ден. И од тогаш пак стечајците ќе знаат со кого си имат работа. Не дозволувајте над партиските интереси да ги погазат вашите лични суети. Бидете луѓе, бидете луѓе пред самите луѓе, наречени стечајци, и изгласајте го овој предлог.